Во првиот дневник на регионалната телевизија Удва ке гледате. Со низа свечености вчера и денес се одбележува 1100 годишнината од упокојувањето на заштитникот на Охрид Свети Климент Охридски. Синоќа на свечената академија беа врачени најголемите општински признанија, Свети Климентовата награда и признание. Во рамки на чествувањата по повод Свети Климент Охридски, откриена спомен плоча посветена на дрвото Коче Джик и на камбанаријата на црквата Света Богородица Перивлепта. Изложби на тема Нукна фотографија и изложба од ронокрајни автори. Партиските активности не запреани денеска. Кандидатот за пратеник од ВМРО ДПМН Василевски потенцираше дека новиот автопат Кичево-Охрид е во полнек. Кандидатот за пратеник од СДСМ Тунтев пак потенцираше дека планот за живот во Македонија предвидува здравствен систем во служба на граѓаните. Пресконференција и на носителот на петата изборна единица од коалицијата ВМРО за Македонија, Бошковски, кој рече «Доста е владење на СДСМ и ВМРО ДПМН». Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Охрид го празнува својот патронен празник Свети Климент Охридски. На свечена академија доделени највисоката општинска награда и признание. Најмалку столица загинаа во земјотрес која погоди Индонезија. Ова беа само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме за денешниот информативен блок. Останете на О2, дневникот започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Македонската православна црква денеска го празнува споменот на својот патрон, Свети Климент Охридски Чудотворец, најпознатиот меѓу повеќето ученици на светите браќа Кирил и Методи. Со низа активности и свечености, овој празник го одбележа и Охрид. Со зборови си ги упатил народите кои верата Божија со делата си се издигнал, преблажен, кој божествен и блажен живот. Со чудеса си ги просветил оние што пристапуваат со вера кон тебе, преславно осветлувајќи ја темнината со знаменија. Заради тоа го славиме твојот божествен спомен, Клименте. Македонија денеска го празнува споменот на Свети Климент Охридски Чудотворец, најпознатиот меѓу повеќето ученици на светите браќа Кирил и Методи. Творец е на познатата Охридска книжевна школа и е најзначајниот македонски средновековен писател и педагог. Со својата активност и со своето дело на повеќе полиња, тој стана заслужен не само за македонскиот народ, туку и за целиот христијански свет. За Свети Климент Охридски речи си да немаме конкретни биографски податоци. Не се знае кога е роден, каде се школувал, кои се неговите родители и друго. Се што се дознава за него и од неговите житија. Се предпоставува дека Свети Климент е роден околу 830-840 година. Починал на 27 јули според стариот, односно на 9 август според новиот календар во Охрид. Климент бил прв меѓу словените што добил епископски чин, го описменувал сиромашното, грубо и запуштено население и го подучувал да живее подобро, ги учел луѓето да садат дрвца и ги лекувал. Како епископ Велички, често доаѓал во својот манастир во Охрид и неуморно и бил посветен на просветителската дејност. Свети Климент Охридски е заштитник на Охрид и според преданијата, секогаш кога над градот ќе се надвиснела некоја несреќа, се јавувал духот на светоцот и го спасувал градот од страдања. По смртта Господ го проставил со многу чуда, но бидејќи Свети Климент уште за време на животот бил многу популарен меѓу народот, веднаш по неговата смрт неговиот култ уште повеќе се раширил. Се создале многу преданија во кои се среќава неговиот лик. Се предпоставува дека Охрид е и родното место на Климент и оти поради тоа го избрал за работа до крајот на животот.
Со низа активности и Општина Охрид го празнува својот патрон. Денот на патронот денеска се одбележа со поклонение пред моштите на Свети Климент Охридски на Плаошник и полагање свежо цвеќе на спомениците на патронот во дворот на основното училиште што го носи неговото име, како и на градскиот плоштад. Главната свеченост за овој празник се одржа синоќа, кога со свечена академија по повод 1100 години од неговото упокојување, Охрид му оддаде почин на својот патрон, за кој охриѓани знаат да кажат дека и денес Свети Климент со фенер во рака навечер шета по охридските улици и го чува градот од неволји. Со низа свечености, вчера и денес се одбележува 1100 годишнината од упокојувањето на заштитникот на Охрид Свети Климент Охридски. Во рамки на чествувањето, синоќа се одржа свечена академија на која беа доделени највисоките општински признанија, наградата и повелбата патрон на градот Свети Климент Охридски. Свети Климент Охридски, учител од го воздигна Охрид во врвен образовен, културен и духовен центар, ни даде национална инспирација, не поучи на лична одговорност и преку собствен пример, ни го покажа постоењето на цврста индивидуална и морална структура. Истакна синоќа на свечената академија градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. Свети Климент е нашиот патрон. Со десната рака не благословува, а во левата држи книга. Го држи најсилното оружје, ненасилието, изразено преку љубов, преку реч и преку добра мисла. Исцелува рамнодушност, поучува на добрина. Во книгата која ни ги дари, ги чува бисерите на Светиот Дух, љубов, спокој, добрина, толерантност, кротост, милосрдие, воздржаност, вера и радост. Светителот е нашата нитка со која се поврзуваме со Бога, патокас кон духовната надградба, а неговите дела се дел од културниот мозаик на цела Европа. Годинава наградата за своите достигнувања ја доби музичкото училиште Методи Патчев, а повелбата и беше доделена на окригјанката Нина Балаван за успесите постигнати во спортот. Во име на добитниците се обрати директорката на музичкото училиште Емилија Маринова. Младите музички таленти се нашето богатство. Тие се убавината на уметноста, а бројните награди на нашите ученици најдобро ја потврдуваат нивната зрелост на владење со музичкиот јазик. Токму затоа ќе продолжиме несебично, како и досега, да се вложуваме, да им го пренесуваме нашето знаење и да им го отвориме патот до светските сцени, каде ќе можат да го искажат својот талент, професионализмот и своето знаење, а тие преку своите настапи насекаде ќе го промовираат нашиот Охрид. Олимпиката Нина Балаван истакна дека ова признание што и го оддава градот е голема чест, но истовремено представува и поттик и обврска за понатамошни поголеми успеси. Навистина голема чест и задоволство е да се биде дел од плеадата Климентови Климентови потомци, но уште поголема обврска е да се носи оваа повелба, која за мене е уште еден поттик за понатака, но и за идните генерации кои треба да го следат нашиот пат. Свечената академија во очи денот на Свети Климент Охридски, заштитникот и патронот на Охрид, заврши со настап на македонскиот камерен оркестар. Свечениот настан беше проследен со видеоанимации, а настапија и хорот и рецитаторите од Општинското средно училиште, што го носи името на патронот. Во рамки на чествувањата по повод Свети Климент Охридски, патрониот празник на градот, денеска во Охрид беше откриена спомен плоча посветена на дрвото Кочеджик, посадено пред точно 130 години, а беше откриена и спомен плоча на Михајло Пупин, донатор на камбанаријата и дзвоното на црквата Света Богородица Перивлепта.
На камбанаријата покрај црквата Света Богородица перивлепта во Охрид на посебна свеченост во рамките на одбележувањето на патрониот празник на градот Свети Климент Охридски Чудотворец беше откриена спомен плоча во чест на донаторот на црковното звоно, научникот со светска слава од почетокот на минатиот век Михајло Пупин. Спомен плочата ја откри Стефан Ѓоргиевски Пупин, еден од потомците на Михајло Пупин, кој рече дека оваа спомен плоча останува како сведоштво за големината на неговиот предок. Ова е велики ден да се обнови камбанава сама и да се сетиме на Михајла Пупина. А зашто ни Михајло денес ни е поново потребен? Да сиве наши деца да сватат, да учат, да од пастир мој да постане и научник. Според професорот Павле Митрески, кој години наназад го истражува потеклото на семејството Пупин, Охрид треба да се гордее со човекот кој му дал толку многу работи на овој град. Неговото пишување и знаење и умење надалеку е познато во светот и Македонија, а посебно Охрид, треба да се гордее. Има дадено доста средства за два објекти. На платото пред црквата Света Богородица Перивлепта беше откриена и спомен плоча посветена на дрвото Коджеджик, посадено пред точно 130 години од страна на голем број верници од градот, меѓу кои Григор Прличев. Оставен беше на забод на времето, така да преку клубот одлучивме да му оддадеме достојна почит на ова свето дрво кое е садено, внимавајте, 1886-та, луѓето на Охрид тогаш го засадиле дрво како почит кон 1000 години смртта на прво учителот Свети Методи. Не случајно тоа дрво има историски контекст, затоа и засадивме ново, кое денес го означуваме, она јубилеј 1100 години од смртта на нашиот духовен лидер и вечен светилник на духовноста Свети Климент Охридски. Покрај овие активности, во тремот на црквата Света Богородица Перивлепта беше отворена и изложба на стари фотографии од Охрид од периодот меѓу 1920-тата и 1930-тата година. Фотоклубот Охрид вчера традиционално во рамки на 8 декембриските чествувања ја отвори изложбата на фотографии на тема Нук на фотографија. Беа представени 10 автори со 31 фотографија. Во рамките на чествувањето на 8 декември патрониот празник на Охрид вчера беше отворена 18-тата традиционална изложба на фотографии од членовите на фотоклубот Охрид. Изложбата ја отвори председателката на Советот на Општина Охрид Гордана Конјановска. Големо ми е задоволството што ќе има можност во името на локалната самоуправа на Општина Охрид да ја отварам ова традиционална изложба на фотоклубот на Охрид, воедно да им го честитам полнолетството. Ова се полни 18 години континуирано постоење на клубот и 18 години традиционално учествување во одбележувањето на патронот на градот Свети Климент Охридски со изложба на фотографии. Секако годините заднив и она што го имаат оставено зборува дека станува збор за ентузијасти кои што со голема љубов го практикуваат своето хоби, малку мина од нив се професионалци и таа љубов кон фотографијата е лајтмотивот кој што ги одржа да постоја толку долго. На годинешната изложба се поместени 31 фотографија од 10 членови на фотоклубот Охрид. Ова е веќе 18-та традиционална изложба од формирањето на клубот, па до сега секоја година не сме го пропуштили овај свечен ден. Оваа година настапуваме со 35 фотографии. Темата е Ноќ на фотографија. Оваа година се избра. Исто така, можам да нагласам дека изложбава е и пошто фотоклубот е член на Фотосојузот на Македонија, оваа изложба е и под покровителство и на Фотосојузот на Македонија, што му дава и една друга димензија и друга тежина на самата изложба. Изложбата Ноќ на фотографија беше организирана под покровителство на Фотосојузот на Македонија, чиј член е и фотоклубот Охрид. Во Центарот за култура Григор Прличев во рамки на програмата за одбележување на Денот на Свети Климент Охридски, патронот на Охрид, синоќа беше организирана и ликовна изложба Отронокрајни автори.
Охридски ликовни уметници со своји дела зедоа учество на одбележувањето на патрониот празник на градот Свети Климент Охридски. Традиционалната изложба ја отвори ликовниот уметник Славко Упевче од Центарот за култура Григор Парличев. Ова е традиционална изложба. Сите автори, сликари од Охрид, кои со своји дела учествуваат на одбележувањето на 8 декември Свети Климент Охридски, патрон на Охрид, имаат своји дела со кои се презентираат пред Охридската ликовна публика. Овдека е и делот, фондот кој што го имаме ние, како Центар за култура, од сликари кои имале овде своји изложби и оставиле своји дела. Така да покрај актуелните сликари кои работат и творат во Охрид, застапени се и дела од нашиот фонд. На синокешната изложба првпат се представи ликовниот уметник Димитри Ристески. За првпат имам и мои две дела. Изработени се од полиестер. Едното е Адам и Ева, првиот греф, и другото ми е создавање. Младата и талентирана сликарка Славица Таневска со своји дела исто така беше дел од традиционалната ликовна изложба по повод патрониот празник на Охрид. Овде имаме два акварели од македонски предели, македонски градови, од Велес и од Кратово. Тоа е веќе една серија што подолго работам на македонски градови. Чест и задоволство да се биде на ваква изложба, сепак овдека се сите многу познати имиња и многу ми е голема чест и задоволство тоа што сум овдека. Ликовната изложба Народнокрајните автори е традиционална и се одржува секоја година во рамки на одбележувањето на државниот празник Свети Климент Охридски, кој воедно и патрон на Охрид. Кандидатот за пратеник од ВМРО ДПМН во петата изборна единица доктор Сашо Василевски денеска одржа пресконференција на новиот автопат Охрид-Кичево, чија изградба е во полнек. Василевски најави дека ќе се градат и други автопатишта во регионот, што според него ќе представува добра почетна основа за понатамошен развој на државата и поврзување на Охрид со Скопје и Европа. Автопатот Охрид-Кичево ќе биде современ автопат кој ќе овозможи Охрид да се поврзе со Скопје и Европа, а ќе привлече поголем број туристи, смета доктор Сашо Василевски, кандидат за пратеник од ВМРО ДПМН во петтата изборна единица. Во тек е изградба на капиталниот проект автопатот од Кичево кон Охрид. Автопатот од Кичево кон Охрид е комплетно нов автопат во должина од 57 километри и широчина од 26 метри. Овај автопат е дел од Паневропскиот коридор 8. На автопатот ќе се изгради најдолгиот тунел во Република Македонија во должина од 1990 метри, потоа со 7 мостови, 6 надвозноци, 13 подвозници и 22 вијадукти. За овој проект предвиден е буџет од 374 милиони евра. Планирано изградбата да заврши во 2018 година. Не застануваме тука, напролет ќе го започнеме и автопатското решение од Требеништа кон Струга, најави на денешната пресконференција доктор Василевски. Тука не застануваме, пролетва го започнуваме и автопатското решение од Требеништа према Струга и набрзо ќе се почне 2017 година со изградба на автопатот Кичево-Гостивар и Охрид до 2020 година со Скопје и со Европа ќе биде поврзан преку модерен, брз, сигурен автопат. ВМРО ДПМН и во следниот мандат ќе се посвети на изградба на квалитетна инфраструктура за подобрување на животот на граѓаните и на економските перспективи на нашиот град и на нашата земја. Кандидатот за пратеник Сашо Василевски на денешната пресконференција изјави дека автопатот Охрид-Кичево е планирано да биде изграден до 2018 година. Кандидатот за пратеник од Охрид од СДСМ Томислав Тунтев денеска одржа пресконференција на која рече дека планот за живот во Македонија предвидува здравствен систем во служба на граѓаните, здравствен систем што превенира, помага и лечи.
Во изборната програма на СДСМ се предвидува бесплатно лекување во болниците, односно ослободување од партиципација на сите здравствени осигуреници и враќање на достоинството на лекарите, изголемување на основната плата на сите здравствени работници, рече кандидатот за пратеник од Охрид од СДСМ Томислав Тунтев. Основните плати на сите здравствени работници ќе бидат двојно зголемени до крајот на првиот мандат на новата влада. До 2020 година платите на докторите специјалисти во терцијарното здравство скалесто ќе се зголемуваат и ќе изнесуваат минимум 100.000 денари, односно 1.600 евра. Покрај тоа, наместо плаќање по учинок, ќе се воведе ефикасен систем за наградување на лекарите. Тунте вети и дека секоја жена во Република Македонија ќе има свој матичен гинеколог, а најави и дека ќе организираат широка експертска дебата за потребите и придобивките од вакцинацијата, заедно со набавка на висококвалитетни вакцини. Според Тунте, предвидено е покачување на капитациониот бот на матичните лекари на 90 денари. Надминување на состојбата со немање на лекови на рецепт после 15-ти во месецот, изголемена достапност на лекови во примарната здравствена заштита без квота. Квалитетен лек за секој пациент, навремена набавка на квалитетен инсулин за болните од диабетес од најреномираните светски производители. Ревидирање на листата на лекови кои паѓаат на товар на фондот еднаш годишно со внесување на најмалку 5 нови лекови на истата. Ова, како што рече Тунтев, се само дел од мерките во здравството во планот за живот во Македонија, а доколку граѓаните им ја дадат нив довербата, тоа ќе гарантира реализација на сите овие наведени мерки во сферата на здравствениот систем на Република Македонија. Фрустрацијата на СДСМ како што доаѓа се поблиску изборниот датум очигледно кулминира. Замислете на еден ваков голем христијански празник да се користат лаги, небулози и несоодветни вокабулари, се со цел да се добие одреден политички поен, е крајно неетички и неморално, се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Да зборувате за општата болница во Охрид во негативен контекст е повеќе од дегутантно, особено денес кога самата општа болница може да се представи како еден од најсовремените здравствени регионални центри со стручен и професионален кадар. Во време кога условите во општата болница историски гледано никогаш не биле подобри и во време кога само пред неколку недели беа доделени вкупно 705.000 евра во медицинска опрема. Очигледно вас ви одговара за одредени работи и институции да имате амнезија и да заборавате во каква состојба беа институциите кои ги споменувате низ целата изборна кампања токму во ваше време, се вели во реакцијата од ВМРО-ДПМН, а во продолжение додаваат: лесно можете да направите компарација, но за подсетување само погледнете ги пресовите и изјавите на ВМРО-ДПМН во врска со општата болница и се ќе ви биде јасно. Но лесно можете да погледнете и во страница 386-386 од програмата Реално на ВМРО-ДПМН, каде што се прикажани огромен број медицински апарати наменети токму за општата болница. Ваквиот пристап кон здравството и инвестирањето на здравствениот систем од секогаш бил и ќе биде приоритет на ВМРО-ДПМН, не само во општина Охрид, туку и низ Република Македонија. Вашиот вокабулар кој го употребувате токму денес на еден ваков празник говори за тоа дека повеќе не одбирате средства за да дојдете на власт, но тоа е одраз на вашата политичка некултура, а вашиот план за живот очигледно представува план за манипулација на јавноста за сите проекти кои ги споменувате без притоа да го наведете начинот за нивна реализација. Охрид и Македонија за два дена ќе одлучат дека ВМРО-ДПМН е единствената политичка опција, се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Носителот на кандидатската листа на коалицијата ВМРО за Македонија во петата изборна единица, Любе Бошкаски, денеска беше во посета на Охрид. Оттука тој порача дека мотивот на доаѓање на власт да не биде реваншизмот, напротив, да биде помирувањето. На граѓаните им е доста од партиски програми исполнети со празни ветувања со тоа што треба да се направи, рече денеска од Охрид носителот на кандидатската листа на коалицијата ВМРО за Македонија во петтата изборна единица Любе Бошковски. Гледаме дека во делот на инфраструктурата во градот ништо не се инвестира.
гледаме само програми од 300, 400, 500, 600 страни препишани исти дела кои не се направени, а понудени како дела кои треба да се реализираат. Во нашата држава треба да се престане да се употребува изразот треба, но да почнеме да работиме за доброто на Македонија. Гледаме дека базентот кој треба да биде покриен се уште не е покриен, не е ни удрен камен темелникот или е само удрен. Тој истакна дека мотивот за доаѓањето на власт да не биде реваншизмот, туку напротив помирувањето. Не го враќам овој период на владењето на Љупчо Гергиевски, на неговата влада во која јас бев министер. Не сакам тоа да биде враќање само за враќање, него подсетување дека ако еднаш тие луѓе направија големи дела за Македонија, сега како зрели политичари после толку години страдања и поминати низ периоди кои за кои сте сведоци сите вие, дека денес можеме, ако тогаш ја бранефме Македонија и ја градевме, денеска со нашето целосно политичко искуство, со нашиот бекграунд, можеме на вистина да им понудиме решенија на Република Македонија. Ние на граѓаните мора да им гарантираме денешнина, затоа што само на тој начин можеме да ја вратиме младоста, да ги вратиме и селениците, рече Бошковски. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне.